Радовишкиот второлигаш Детонит Плочковица успешно ги заокружи летните подготовки за новата сезона, во која одново ќе атакува на местата за Прва лига, откако лани заврши на третото место, играше бараж за Прва лига, каде загуби од Вардар. Одлично, значи, првата утакмица ни беше пријателска со Трајал. Таму изгубивме, но секоја наредна утакмица, секоја наредна пријателска ја темпиравме формата. Значи, јас сум презадоволен од одиграното со Беласица, така да очекувам успешна сезона и оваа како лани, кој што завршиме трето место, зашто не и да бидеме и погоре. Сега, Господ не чува од повреди и од разни други работи, така да верувам дека оваа сезона исто ќе бидеме у горните пет најдобри клубови. Настески вели дека фаворитската улога им ја препуштаат на ланските прволигаши Брегалница и Македонија Ѓорче Петров. Па добро, вака како што гледам, Брегалница дава знаци за влез во Прва лига, дека сакаат. Они исто, Македонија Ѓорче Петров, мојот матичен клуб, така да им препуштаме на нив, они се, ете, поквалитетни. Па, ама тоа ќе мора на терен да го покажат, така да ние не се откажуваме од ништо, ние ќе дадеме на секоја утакмица максимум. И мислам дека у топ форма ќе влеземе оваа утакмица со Новаци. Радовишани сезоната ја отвараат на домашен терен против екипата на Новаци. Шефот на стручниот штаб Иван Вардиновски вели дека поминале добро. Да, фокусот е веќе ставен на тој натпревар од првото коло од оваа сезона, втората македонска фудбалска лига. Поминавме повеќе од добри подготовки, најбитниот дел е дека ги поминавме без повреди, сите играчи се здрави и се на располагање. Ја темпиравме формата преку шест пријателски натпревари. Можеби резултатите не беа на едно задоволително ниво, но од натпревар во натпревар растевме како екипа и формата одеше во нагорна. Вардиновски вели дека има доста сериозни екипи и во новата сезона во втората лига. Да, има доста сериозни екипи и воопшто секој натпревар си има своја тежина и нема лесни натпревари. Ние ќе се обидеме максимално на секој натпревар како и лани да одиграме и да бидеме со позитивен резултат. Ќе одиме натпревар по натпревар. Новата сезона Детонит Плочковица ја отвара на домашен терен против Новаци.